Дека ние, како студенти, сме повеќе сплотени од било когаш. Исто така, како студентски пленум сакаме да изразиме длабоко сочувство до семејствата на загинатите припадници на безбедносните сили и се надеваме дека вакво нешто нема да се повтори. Студентскиот пленум го осудува изречувањето на било какви наредби кои што се косат човековите права и слободи кои што се утврдени со Уставот на Република Македонија. Наредби кои што, како сите што знаеме, доведоа до упадот на специјалните единици во читалната Браќа Миладиновци. Од осумте луѓе кои што беа приведени, двајца се студенти, кои што во текот на ноќта беа повикани на информативен разговор, приведени, изнесени пред судија, при што им беше изречена мерка притвор од 8 дена. Како причина за тоа беше наведена спречување на службено лице во извршување на должност. Апелираме до институциите доследно да си ја вршат работата и да ги применуваат сите процедурално законски и материјални норми кои што им следат. Бидејќи се до сега укажуваме на тоа дека постои селективна правда, дека тие не се праведно приведени. Се селектираат студенти. За целта? За цел да се изврши притисок врз студентскиот пленум и воопшто на сите студенти кои што, ете, се борат за своите права.